Скромни и мирни луѓе, градски луѓе почитувани во својата средина, вака ги опишува 72-годишната битолчанка Парасхева Лахчанска, браќата Манати кои биле блиски пријатели со нејзиното семејство уште додека била млада. Семејни пријатели на старите се сеќава на двата Јанаки и Манаки. Живеа на главната улица на Корзо. Комши нивни, наши пријатели и денеска, старите одеа кај нив, се дружевме, тоа време беше, немаше кафани, меани, беа близки. Тие беа големи сликари, големи фотографи, многу добри, а многу скромни. Многу скромни, и жената, и сите многу скромни, така, се дружеа со комшите. Кај нив немаше шетање, немаше рекла казала, домакини. Споменот на браќата Манати уште еднаш ке се потврди со изградбата на киното Корзо, вели таа. Едно големо забитало, изгубено многу години, направено со многу големо закасување. Кај нас се прави се и се што на такви спомени, на такви за Манаки киното требаше да биде многу одавна. Манаки цел свет преку Манаки го знаеше. Параскева се сеќава дека тајната на нивната професија лежела во нивниот голем интерес за сите актуелни настани, при што не било редкост да фотографираат и во опасни ситуации. Се сликаја, и луѓе сликаја, мислам, као фотографско дуќан. Сликаја и политика, и војни, и на војни одеа, и во војни сликаја. За се, универзални беа. Беше опасно, меѓутоа, човек кој има љубов према нешто, рискираш, одиш, али прочуени беа секаде во Југославија, сега Македонија, тоа ше и во Југославија, Манаки едни беа, многу скромни, многу поштени луѓе. Првите филмски сниматели на Балканот, браќата Манаки, во Битола дошле во 1904 година, кога градот бил значаен политички, економски и културен центар на Балканот. Во 1905 тука го отвориле своето фотографско ателје. Во 1906 на покана на кралот Карол I учествувале на голема светска изложба на фотографии во Синаја во Романија. Со својата збирка на фотографии освоиле златен медал, пошто кралот ги ангажирал за своји фотографии. Во 1911-та работеле како лични фотографи на турскиот султан, а во 1929-та лични фотографи на југословенскиот крал Александар Карадјоргевиќ.